Капитализмот е начин на создавање реалност, на создавање на свет, на создавање на сите нас. Сите нас не создава капитализмот. И не е само слободен пазар, да може да произведува некој колку сака, па да експлоатира колку сака. Начин на експлоатација не само на луѓето, оти сега веќе кој ги шиша луѓето, испаѓа, доаѓа и на други елементи што се посубстанцијални, дури и од самиот поимање на човек, на пример, планетата, природата и што ти знам така натаму, за кои што не наоѓаме веќе поимање решенија. Во рамки на самиот капитализам некој бара да ги реши проблемите со сите малцинства, албанците, македонците, ромите, со сексуалните малцинства, со сите, да, да. Поимање родови. Оваа компонента не се опфаќа. Оваа компонента се отфрла. Капитализмот е проблем. Дури многу луѓе не, овај, значи не се свесни што е проблемот во самиот капитализам. Тоест, кои се проблемите во самиот капитализам?